за три беше тоа на Виктор Исаеловски и вчера лошо шути беше когово прашање се ударите за три поин. А задачата ќе биде да се обстане таму. Один за три, ова тројка, овој пат на Наков. Еден од седум. А по ова промашување, два од пет Партизан. Златевски бара топка. Не ја добива, но убаво фрлање Зартгер, па е имаме популарен на СД, имајќи во предвид и ростера, со кој е располагаја од Тони Симич. Нови е 5 минат, 6 минат, понекогаш и си е 2 минат, дешарпари кои ги користи Симич. Па затоа, актуелниот првак работнички, своите натревари ги игра надвор од град. Не можам слободно да кажам дека барем дел од нив, да, но поголемиот не. 47-46 е сега резултатот. Но за Симите од Аеродром. Наков, добар наскок, добро исхрмлање на топката. Наков, негов 12-ти поен. А веќе изминаа 2,5 минути од последната четвртина. За Симите од Аеродром. Јубиша Димитровски до Нитерски. Добро во одбраната, Наков се бори и успева да изнуди топка за Партизан Мултишпец. Наков, тој ја превзема одговорността за Матевски. Да? Првото продолжение за Партизан Мултишпец. Наков. Наков, крај Карталовик, степ топ, топ пивот. Наков 14-ти поен. Наков. Храбро. До крај 16-ти кош. Матеја Матевски против Орлов. Наков навлез. Наков 22-ти поен.